Секоја трета жена и секој пети маж во Македонија во повозрастните години страда од скршеница како последица на остеопороза. Карактеристика на оваа болест, кој уште се нарекува и тивка епидемија, затоа што нема никакви симптоми, е тоа што кај жените се јавува во менопауза, а кај мажите најчесто во постара возраст. Еден втор пик има после 75-та година од животот, таа е сенилна остеопороза која што ги зафаќа и жените и мажите. Е сега, одредени луѓе кои што страдаат од одредени болести и имаат ризик од остеопороза, можат да развијат и порано во животот остеопороза. Остеопорозата е болест која доведува до лесна кршливост на коските. Поради што во зимскиот период, кога се зголемува бројот на пациенти со скршеници, интересот на мерење на коскената густина или дензитометрија е поголем. Прегледот не е итен и се прави на закажан термин. Потребно е да биде упатен од специјалист, најчесто интернист или ортопед, меѓутоа и друг специјалист може да го упати да направи дензитометрија. Со подобрување на квалитетот на живот и продолжување на животниот век, остеопорозата всушност е природен процес на губење на коскеното ткиво со тек на годините. Превенцијата и лекувањето се сведува на зголемена физичка активност и конзумирање на прехранбени продукти богати со калциум.